На заедничка средба меѓу муфтијата и градоначалникот ќе се бара проблемот за деталниот урбанистички план за изградба на капела, поточно за изградба на целиот комплекс на нови гробишта за граѓаните од муслиманска вероисповест, на кој им беше ветено дека ќе ги добијат уште минатата година. Обично за еден детален урбанистички план, ако нема никаков проблем, потребни се околу 6 до 8 месеци за да се реши. Но доколку се работи за детален урбанистички план, кој во својот опфат опфаќа и делови кои што се за друга намена, а се предлага трета, тогаш веќе има проблем, вели градоначалникот. Јас конкретно со муфтијата имам закажано деновиве состанок, тој ми се јави. Не знам кај е точно проблемот, но предпоставам дека е од некоја техничка природа. Доколку има некој проблем кој што може општината да го отстрани, значи стоиме на располагање ние, како и за сите граѓани, се разбери за муфтијата, со кој што имаме многу коректни односи. И доколку има такво нешто што е до општината, сигурен сум дека ќе го страниме. Но доколку има некој проблем од имотноправен аспект, од собственост на земиштето, од намена или пренамена на дел од парцелите кои што во генералниот урбанистички план биле запишани како нешто друго, а сега се бара сосема нешто трето, тогаш тоа навистина не може така брзо да се реши. Но не е проблемот само со деталните урбанистички планови, сличен проблем имало и со легализацијата. Има граѓани кои што ги исполнуваат сите услови да си го легализираат својот објект, својата куќа, меѓутоа ако со претходниот детален урбанистички план тука е предвидена улица, значи тој услов не го исполнува и не може да го легализира својот дом, доколку општината со посебна одлука, сега тоа е најново што го донесовме, преку зел сите градоначалници ова го баравме. Имаше многу граѓани, значи, кои што ги исполнуваат сите услови, освен овој, каде што е предвидена улица. Доколку општината гарантира со одлука на Совет дека тука во иднина не планира улица, тогаш тие наши граѓани си добиваат документ за легализација, но останува во иднина кога таму ќе се прави детален урбанистички план или кога ќе се интервенира во тој простор, таа одлука на Советот тогаш да се реализира. Најчесто нерешените имотноправни односи и немањето геодетски елаборат се главните причини за долгата легализација.